Сите млади невработени лица до 29 години кои се заинтересирани за посетување на бесплатна обука за странски јазик и основни компјутерски вештини, може да се пријават во Агенцијата за вработување. Огласите се во тек, а со мерката ќе бидат опфатени 2000 лица, односно 1000 млади лица кои ќе добијат обуки за основни компјутерски вештини и 1000 млади лица за обуки на странски јазици. Младите кои не се охрабрија да зборуваат јавно позади камерата велат дека се многу заинтересирани за учество во обуките, бидејќи покрај тоа што ќе се подобри нивната стручна подготвеност и ќе се стекнат со нови знаења кои им се потребни на пазарот на труд, ова е одлична можност за финансиска заштеда. Право на користење на бесплатните обуки имаат младите лица до 29 годишна возраст, кои се активни баратели на работа со завршено минимум средно образование. Државата ги покрива сите трошоци за овие обуки, покрај тоа што ќе стекнат соодветни знаења и вештини, ќе заштедат и од своите семејни или пак индивидуални буџети, а истовремено ќе бидат поконкурентни на пазарот на трудот и ќе стекнат знаења и вештини кои што се битни и во секојдневниот живот. Огласите се отворени, сите оние кои што ги исполнуваат условите може да аплицираат и се повеќе од добре дојдени да ги искористат овие можности кои што им стојат на располагање. Бесплатната обука за странски јазици опфаќа почетно, средно или напредно ниво за англиски, француски или германски јазик, додека обуката за компјутери е за вештините од Microsoft Office. Младите лица кои ќе ги завршат обуките и ќе присуствуваат на најмалку 60% од предвидените часови, ќе имаат можност да полагаат завршен испит и да добијат уверение за успешно совладана тематска единица. Бесплатната обука за основни компјутерски вештини и странски јазици за млади лица до 29 години е една од новите пакет мерки за млади кои ги најави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски.